Пратенички автомобили еден до друг оставени во тревата на тротоарите и на рабниците без никаков ред. Ваква е сликата на паркингот и во паркот зад собранието кога има закажани седници. Камерата на Еденон два дена поред ја следи состојбата, при што во моментот на паркирање го начекавме пратеникот Сурија Рушиди од Алијанса за албанците, кој во неможност да најде простор автомобилот го остави до една грмушка. Пратеникот тврдеше дека е прописно паркиран, но признава дека го оставал и во тревникот кога немало простор. Пратеник да иде и да нема каде да се паркира, да бара паркинг местото е на привисна. Го нема ни една институција. Буквално. Не е во трева, не е во трева. Не е во трева, во на асфалт. Ама имало случаи во трева кога нема место, пошто седницата чека. Камерата на Еденон го улови автомобилот на пратеникот Јусуф Касани од Демократската партија на турците во моментот кога се паркираше во паркот зад собранието. Но пратеникот Касани се бранеше и не убедуваше дека тука застанал привремено да направи простор за друг автомобил. За да не убеди дека тоа е така, неговиот возач, додека бевме таму, го препаркира автомобилот. Во ред ли е да се паркират луѓе овде во трева? Не се паркирано. Камерата може да се сврти на тоа страна, да види дека еве. Од другата страна не иде кола, така ли е? Свесни сте дека што правиме во моментот? Еве го, колата иде. Така ли е? Еве, ние сме... Да, да. И ние сме сега во трева, така? Така. А, нема трева. Еве го. Еве колата наша. Во моментот ќе се паркира некаде тука, на него е погодно место, каде што ќе оставиме простор, бидејќи секој ден се случува истото, кога се паркираме, се мачиме да им оставиме простор на тие други паркирани коли. Некои од пратениците не сакаат да зборуваат на темата, како пратеникот е и упалимиот Дуи, кој избега од камерата на Еденон. За пратеникот на СДСМ Хари Локвенец, кој рече дека се паркирал кај домот на армијата, не било прифатливо пратениците да си платјаат паркинг во околните катни гаражи, затоа што им се брзало и автомобилите требало да бидат тука пред собранието. Јас повеќе би преферирал да се обезбеди паркингот тука заради потребата од брза реакција. Пратениците имаат потреба од брза реакција, брзо да стигнат побрзо, чим стигнат одма да имаат можност да влезат во работните тела на состанок или на пленарна седница. За разлика од предходните два дена, најверојатно поради видливото присуство на камерата на Еденон, денеска беше воведен некаков ред кај собранискиот паркинг. Немаше автомобили на тревникот за собранието, а кренати беа и столбчињата што водат во тој правец, иако и денеска имаше полна собраниска агенда. Паркингот околу собранието го контролира и полицаец кој ги упоменуваше несовестните возачи кои беа непрописно паркирани.